Го гледате најновото издание на регионалните вести. Соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово денес го одбележа патрониот празник. Света архиерејска литургија беше чиноначалствувана од тројца владици од Македонската православна црква. Соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово денес свечено го одбележа патрониот празник посветен на солунските браќа. Пред присутните верници беше отслужена света божествена архиерејска литургија, чиноначалствувана од неговото високо преосвештенство, митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, митрополитот Кумановско-Осоговски господин Јосиф и митрополитот Брегалнички господин Иларион, а во сослужение на голем број свештенослужители. Чествувањето на празникот посветен на сесловенските просветители, браќата Кирил и Методи, привлече голем број верници. Беседа за ликот и делото на светите Кирил и Методи одржа митрополитот господин Јосиф. Имаме зошто да се радуваме, затоа што како верен народ сме потомофорот на големи сведоци и проповедници на православната вера, се наоѓаме под молитвено покровителство на оние кои со право заради својот подвиг се здобија со епитетот рамно апостолни. Ги имаме за пример оние кои од мракобесието и зловерието ги упатија кон вистината словенските народи. А зошто за нас се важни светите Кирил и Методи? Тие ни ја дадоа писменоста, ни ја втемелија културата, уметноста, книжевноста, јазикот и така натаму. Заради нивното дело, проповета на светиот апостол Павле на христијанството по овие простори добина сила и се утврди. Тие се важни затоа што беа и останаа непоколебливи сведоци на Христа воскреснатиот. Сведоци кои со својот живот докажаа како треба да се живее верата и вредностите на таа вера. Затоа да бидеме ние достојни сведоци на Бога, а сведок е не само оној што вери дека е верник, туку и оној кој живее според верата. Со духовни песни светата богослужба е збогати тетовскиот женски младински хор Менада под диригентство на маестро Ивица Зорич. Гостиварската гимназија, како и секоја година и ова, организираше свечена манифестација за одбележување на денешниот празник 24 мај. На пригодна свеченост со културно-уметничка програма Средното општинско училиште гимназија во Гостивар го одбележа 24 мај денот на светите браќа Кирил и Методи. Во нивна чест учениците со поддршка на своите професори подготвија драматизација, музички точки и видеопрезентација со акцент на значењето на ликот и делото на сесловенските просветители. Денес ние, учениците од гимназија, го прославуваме празникот 24 мај, денот на словенските просветители, и по повод тоа организиравме представа за осовременување на драмата Панонски легенди и животот на Свети Кирил и Методи. Нели Бог е еден? Зошто тогаш го славите како тројца? Татко, Син и Дух. Ајде, кажи ако знаеш. Ние добро сме научиле и од отците, и од пророците, и од учителите да ги славиме тројцата. Имено Таткото, и Синот, и Словото. Три лица во едно суштество. Имено Словото се воплотило во девицата и се родило за нашето спасение. Браќата Кирил и Методи се заслужени што имаме свој јазик и свое писмо, беше речено на прославата, од каде учениците испратија порака дека духовното наследство треба да се почитува и чува. Да им оддадеме почит на луѓето кои се незаслужни за она што го имаме денес. Собствен јазик и писмо. Почитувани, ги чествуваме и со гордост ги споменуваме пресветите браќа Кирил и Методи. Кога зборуваме за почетоците на националната литература,
Секогаш треба да имаме предвид дека нејзиното постоење е во најтесна врска со јазикот и писмото. Со еден збор, јазикот, писмото и литературата се наше духовно наследство, наш идентитет и наше најголемо богатство. Што си судба ме одвела, земја непозната. Што си судба ме одвела, земја непозната. Браќата Кирил и Методи биле мисионери на христијанството, основоположници на словенската писменост и литература. Животот го посветиле на описменување и културен развој на словенските народи. 24 мај во Република Македонија се слави како државен празник од 2007 година. Најмалите актери од драмското студио Дунек од Гостивар утре вечер премиерно ќе одиграат комедијата Чорбаџи Теодос од Васил Илјовски. По долго време во Гостивар повторно се поставува на сцена македонска битова драма. Драмското студио Дунек утре четврток премиерно ќе ја изведе комедијата Чорбаџи Теодос од Васил Илјовски. Режијата е на Ѓорги Нешковски, а улогите се во рацете на најмладите гостиварски актери. Меѓу децата има актери со искуство кои веќе оствариле неколку улоги во претходните представи на студио Дунек, но има и деца кои за прв пат ќе зачекорат на големата сцена пред публика. Сите ја делат возбудата и ветуваат многу смеење и забава за оние што ќе дојдат да ги гледаат. Јас сум Томас Стојановски, во представата Чорбаџи Теодос го толкувам ликот на Чорбаџијата, односно Чорбаџи Теодос. Представата со моите колеги ја спремавме 4 месеци. Јас сум Ристе Барчиовски, во представата го играм ликот Спиридон, кој представува главен слуга на Чорбаџијата. Искусно на представата беше многу добро и навистина ме покануваме сите, навистина ќе биде добра представата и верувам дека ќе дојдат. Јас сум Јован Бубески, во представата Чорбаџи Теодос го толкувам ликот на селанецот, кој иначе е една улога која се појавува во вториот чин. Иако се појавам кратко, ова е сепак мојата прва представа и да се работи со деца од заедницата на Дунек беше моја голема чест, бидејќи сите соработувавме и ова беше еден голем предизвик кој ќе видиме во четврток дали сме успеале. Јас сум Наде Беловинова и во представата Чорбаџи Теодос ја толкувам улогата на циганката Петрија. Да се биде тука во театарот е навистина убаво. Имаше многу моменти поминати со овие деца кои кога ќе заврши представата ќе ми достасуваат. Јас сум Ана Бошковска и во Чорбаџи Теодос глумам Ѓурџица. Јас сум Јелена Јовановска и во представата глумам Мало циганче. Јас сум Емилија Филиповска и во оваа представа Чорбаџи Теодос јас глумам циганката Дунка. Јас сум Марија Ангелковска и во представата Чорбаџи Теодос ја глумам циганката Цунка. Ова представа навистина спремавме многу долго и со голем труд ве поканувам сите да дојдете на нашата представа. Јас сум Теодора Николовска и во оваа представа Чорбаџи Теодос ја глумам улогата на Чорбаџиката Параскева и ова е многу големо искуство за мене, поради тоа што више ова ми е 5-та година на глума и многу убави моменти имам тука поминато. Здраво, јас сум Слаѓана Стојановска и во оваа представа ја глумам ликот јас се викам Слаѓана и сум ќерка на Чорбаџи Теодос. Јас сум Анастасио Николовски, во оваа представа играм улогата на синот на Чорбаџи Теодос, Чорбаџи Томче. И во главно јас сакам да се венчам со една девојка по име Стојанка, а мојот татко тоа не го дозволува. Здраво, јас сум Јана Андоновски и во оваа представа јас ја глумам улогата Стојанка, која во цела представа се работи за нас и Томче да не спојат заедно.
Јас сум Анастасија Јанковска, во ова представа глумам тетката на Стојанка, Евка, и во представата цело време гледам да ги спојам Томче и Стојанка. Јас сум Росица Батеска и во ова представа Чорбаџи Теодос ја толкува улогата на Арџа. Јас сум Теодора Матеска и во ова представа Чорбаџи Теодос ја толкувам улогата на Наци Измечарка. Јас сум Филип Дојовски, во Чорбаџи Теодос представата го глумам ликот на Панко. Здраво, јас сум Екатерина Тримчевиќ. Во представата Чорбаџи Теодос ја толкувам улогата Поцка и на циганките. Ве покануваме сите гостиварци да дојдат на оваа представа и ви ветуваме дека ќе има добра дружба и дека навистина ќе биде фантастична представа. Четврточната премиера во Центарот за култура Асном е закажана со почеток во 20 часот. Во петок во 17 часот представата репризно ќе се игра за организирани посети од училиштата. Представата е во рамки на одбележувањето на празникот 24 мај, денот на светите Кирил и Методи. Лидерот на ДУИ Али Ахмети по синочешната партиска средба во седиштето во Мала Речица изјави дека сите точки од албанската платформа нема да бидат дел од новата владина програма. Подпредседателката на партијата Теута Арифи рече дека имала амбиции повторно да се кандидира за градоначалник на Тетово. Главните точки од платформата на политичките партии на албанците се опфатени во владината програма затоа што тие не представуваат никаков ризик. Напротив, тие ќе донесат перспективи и стабилност на Македонија. Ова синоќ ја го изјави лидерот на ДУИ Али Ахмети, откако во партиското седиште во Мала Речица заврши средбата која имаше со подпредседателите на партијата. За останатите теми од декларацијата на албанците како што потенцираше Ахмети понатаму ќе се зборува и ќе се отвораат јавни дискусии. Платформата на политичките партии на албанците е за доброто на Македонија и регионот. Во неја има многу круцијални нешта, како што е влезот на Македонија во НАТО и Европската Унија, економски развој, развој на регионите. Така што нема ништо лошо во неја. Оти главните нешта на таа декларација се опфатени и во владината програма. Но во истата има и теми кои ќе се отворат за јавна дискусија и тие теми не се некоја тајна, зашто тие нешта кои тука сме ги опфатиле во платформата во иднина ќе излезат пред народот како тема за дискусија. Но сега треба да работиме многу затоа што ќе има сериозни случувања кои ќе бараат јак професионализам. Ахмети рече дека во новиот мандат со Министерството за здравство нема да раководи ДУИ туку некоја друга политичка партија на албанците, додавајќи дека Министерството за образование најверојатно ќе му припадне на СДСМ. За доделување на останатите ресори воглавно сме се договориле во принцип, ДУИ да ги има тие ресори што досега ги имала. Објавување на досегашни имиња како потенцијални министри од ДУИ се шпекулации. Уште нема конкретно име за министерствата, уште сме во консултации за да направиме што поприфатлив избор. Во моментот кога ќе имаме конкретни имиња ќе бидеме транспарентни. Верувам дека изборот што ќе го направи ДУИ, а и партиите од коалицијата, ќе биде најприфатлив избор на нивниот електорат, бидејќи овие ќе бидат министри кои ќе работат за сите граѓани на Македонија и ќе реализираат една програма на ниво на република и нема да бидат локални представници. По завршувањето на партиската средба изјава даде и подпредседателката на партијата Теута Арифи. Таа истакна дека нејзина желба не е да биде дел од новата влада. Јас би сакала да се кандидирам повторно како градоначалник на Тетово, но сепак и партијата треба да го изнесе ставот, дали јас ќе се борам за нов мандат во локалната власт или пак ќе биде дел од централната власт. Од партијата на Ахмети потврдија дека консултациите на партиско и меѓупартиско ниво и понатаму ќе продолжат, со цел што поскоро да се одржи седница на собрание за да се оформи новата влада. 4-годишно дете пешак повредено во сообраќајна незгода на регионалниот пат Тетово-Пирок.
Во сообраќајна незгода вчера околу 15 часот повредено 4-годишно дете пешак. Во незгодата која се случила на регионалниот пат Тетово-Пирок, патничко моторно возило Volkswagen Golf со гостиварски регистерски таблици, управувано од 48 годишен жител на село Долна Бањица, Гостиварско, удрело во 4-годишното дете од село Камењане. Во незгодата детето се здобило со тешки телесни повреди и укажана му била лекарска помош во клиничката болница Тетово, пошто било пуштено на домашно лекување. Увид на местото на настанот извршила увидна екипа на полициската станица Гостивар и се работи на целосно расчистување на случајот. Започна 6-тото издание на филмскиот фестивал Watch Out, денес на програмата нови 9 филма. Вкупно 11 филма беа прикажани на првата фестивалска вечер на 6-тото издание на меѓународниот филмски фестивал Watch Out. Поради временските прилики, наместо во музејот на Комунистичката партија во Тетово, филмските проекции се гледаа во просториите на Центарот за балканска соработка Лоја во Тетово. Денес на програмата се 9 филмови со почеток од 20 часот во музејот на Комунистичката партија, во населбата Два Бреста или во просториите на Лоја, доколку не дозволуваат временските услови. До крајот на фестивалот ќе се прикажат 42 филма од различни жанрови. Британски војници ќе бидат распоредени за да ја помагаат на полицијата да ја одржи безбедноста, рече британската премиерка Тереза Меј по вториот итен состанок на одборот Кобра за реакција во кризни ситуации. Земјата го крена нивото на закана од тероризам на највисокиот критичен степен по нападот на бомбашот самоубиец во Манчестер, во кој загинаа 22 лица, вклучувајќи и деца. Околу 20 лица и натаму се во критична состојба по самоубиствениот бомбашки напад. Меј, која треба да излезе на националните избори на 8 јуни, рече дека се спроведува истрага дали напаѓачот Салман Абеди действувал сам, но дека е веројатно дека не бил сам. Уште 3 лица денеска се уапсени во Јужен Манчестер во врска со терористичкиот напад во понеделникот. Полицијата сега држи во притвор вкупно 4 лица во врска со нападот. 23 годишен маж беше уапсен во вторникот и останува во притвор. На снимка што се појави на интернет може да се види како полицајците апсат човек пред супермаркет во предградието Чорлтон во вторникот наутро. Вооружени полицајци упаднаа во 2 стана и една куќа во областа кои сега се истражуваат од форензичари. За да влезат во куќата, полицајците во вторникот употребиле контролирана експлозија. Американскиот претседател Доналд Трамп рече дека имал фантастична средба со папата Франциско. Претседателот накратко искоментирал откако седнал со италијанскиот премиер Паоло Джентилони во Рим. Трамп го игнорирал прашањето за тоа дали тие разговарале за климатските промени. Претседателот пристигнал во вила Таверна попладнево по состанокот со претседателот на државата во палатата Квиринале. Подоцна денеска тој од Рим ќе замине во Брисел. Тедрос Адхананон Гебесесус, поранешен министер за здравство и министер за надворешни работи на Етиопија, е избран денеска за нов директор на Светската здравствена организација. Тедрос по 3 круга на гласање доби поддршка од 133 од вкупно 185 земји членки на Светската здравствена организација. Начело на ова организација на Обединетите нации за прв пат се наоѓа еден представник на Африка. Тој е експерт за маларија и во својот говор пред гласањето вети дека ќе работи за унапредување на пристапот до здравствената заштита во целиот свет, особено на најсиромашните луѓе. 3 жртви изледе во неделата Еверест, по уште еден се трага, објави Вашингтон Пост, повикувајќи се на локалните власти. Загинатите се државјани на Словачка, САД и Австралија. Американецот Роланд Ервуд преживеал паѓање на лавина под највисокиот врв во светот за време на земјотресот во 2015 година. Оваа година тој одлучил да се качи на Еверест уште еднаш, но починал во близина на врвот. Словакот Владимир Штрба исто така почина во неделата. Третата жртва е австралискиот планинар Франческо Енрико Марчети, кој се спуштал надолу поради исцрпеност од планинска болест. Исчезнал и индиски алпинист по кој е започната потрага.
Денес имавме променливо облачно време со повремени сончеви периоди, наместа нестабилно. Утринската температура се движеше од 9 до 16, а дневната од 15 до 23 степени Целзиусови. Утре ќе биде претежно облачно преку целиот ден и се очекуваат пообилни врнежи од дожд, особено во јужните делови. Наместа вкупните количества може да надминат и 45 литри на метар квадратен. Утринските температури ќе се движат од 6 до 15, а дневните од 13 до 21 степен Целзиусов. Убав остаток од овој празничен ден ви посакувам на крајот од овие регионални вести. Пријатно!